Во само еден ден, во акциска контрола на улиците и патиштата во општина Кочани, што ја спроведе сообраќајната полиција од Секторот за внатрешни работи Штип, казнети се вкупно 41 возач за непочитување на сообраќајните правила и прописи. Контролата е направена на различни локации, а иницирана е од зголемениот број прекршоци и сообраќајни несреќи во регионот, во кои што имаше и тешко повредени лица. За управување на возило без положен возачки испит, три, за управување на возило со измината важност на сообраќајната дозвола, односно нерегистрирани возила, едно, за управување на возило под дејство на алкохол, два, за возачи почетници, пет, за користење на мобилен телефон, шест, за неносење на заштитни маски и два, за непрописно престигнување. Секторот за внатрешни работи Штип и во наредните денови ќе продолжи со засилени акциски контроли во областа на сообраќајот со цел санкционирање на сите видови прекршоци, особено на оние кои што се причина за случување на сообраќајни незгоди со потешки последици. Контрола ќе има и за управување возила со брзина поголема од пропишаната, за возење под дејство на алкохол, за нерегистрирани возила и слично. Од Секторот за внатрешни работи упатија апел до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат правилата и прописите, со што ќе придонесат за подобрување на безбедноста на патиштата, како и за заштита на личниот и животите на останатите учесници во сообраќајот.